Би сакала да поразговараме за една тема која што беше доста популарна во последно време во глобални рамки, а тоа е токсичната машкост или мажественост, во теоријата позната и како хегемонична машкост или мажественост. Под токсична машкост се подразбираат одредени однесувања, кои што се потикнуваат кај момчињата и кај мажите, кои што доведуваат одредени карактеристики од типот на агресивност, насилност, стоицизам, ригидност, непокажување емоции по никаква цена, желба за доминација, компетитивност, екстремен надпреварувачки дух, преземање на ризици и така натаму. Овие однесувања се доста ги ставаат мажите во една доста тесна рамка и од нив многу често потоа произлегуваат одредени девијантни однесувања затоа што поради тоа што доживуваат дека има природно треба да доминираат и да бидат во доминантна позиција, сметаат дека понекогаш можат и дозволено им е дисциплински да постапуваат со оние луѓе што не се токсични, односно не се мажи, а тоа се најчесто оние што се послаби, тоест што се доживуваат како послаби, а тоа се жените или мажите кои што не покажуваат толку насилни однесувања, односно може би не насилни, само туку карактеристики на токсичната машкост. Еве еден екстремен пример од нашиот локален контекст би биле трките со мотоцикли во Скопје што се одвиваат по Партизанска, кои што ги доведуваат во опасност не само оние кои што се тркаат, туку и многу други учесници во сообраќајот, меѓутоа сепак се доживуваат како едно докажување на некоја хипермажественост. Би било потребно подолго време да се сменат овие однесувања, меѓутоа толку кој има волја тоа не би било многу тешко. Едноставно со воведување на родово сензитивно образование од предшколска возраст, со разбивање на родовите стереотипи, со навистина давање на еднакви можности на децата да можат да се реализираат на сите полиња на кои што сакаат, со дозволување на момчињата да покажуваат емоции, да плачат, со укажување на здрави начини на кои што тие можат да се справат со сите предизвици и негативни случувања кои што ќе им се случат во животот и секако со помош на медиумите, овие однесувања за едно догледно време лесно би можело да се спречат.